Артритисот се дефинира како состојба која предизвикува воспаление на зглобовите и може да се јави кај секого, и кај малите деца и кај возрасната група на пациенти. Се карактеризира со болка и вкочанетост на зглобовите, што го прави движењето болно и тешко. Денеска, 12 октомври, е светскиот ден за борба против артритисот, заболување кое според некои медицински испитувања само во Европа се јавува кај над 300 милиони лица. Мотото на Европската лига за борба против ревматизмот годинава е насловено „Не одложувај, поврзи се денес“. И има за цел да ги зголеми знаењата и вештините на здравствените работници, особено општите лекари, за препознавање на симптомите и поставување на рана дијагноза, како би се обезбедил навремен третман на пациентите и обезбедување на квалитетен живот на лицата со оваа состојба. Артритисот е карактеризиран со болка, вкочанетост и отекување на зглобовите, како и нивна намалена мобилност. Станува збор за хронична болест и лекувањето е долготрајно. Целта на лекувањето е да се стават под контрола симптомите на болеста и да му се овозможи на пациентот нормално функционирање во извршувањето на секојдневните активности.